По затворањето на гласачките места, во главниот штаб на Блерим Река во Скопската чаршија, раздвиженоста ја правеа само новинарите. Во очекување на првите резултати, пристигнаа и главните актери. По лидерот на Алијанса за Албанците, Зијадин Села, без многу помпа дојдоа и професорот Река и Билјал Касами од Беса. До заедничкото обраќање на Река, Села и Касами, поголем метеж имаше во околните кафулиња. До горниот кат во штабот немавме пристап. Не замолија за разбирање додека се прават првичните математики, но од она што можевме да го забележиме, тројката во добро расположение го чекаше пресот. Расположението не ги напушти ниту на пресконференцијата. Охрабрен од резултатот, Села побара предвремени парламентарни избори, а Река порача дека нема да тргува со гласовите во пресрет на вториот круг. Блерим Река, но ни двете партии што ме поддржуваат, нема да тргуваат со гласовите на нашите гласови. Тие се нивни гласови, тие се нивна политичка ориентација и ние не сме трговци со гласови. Оптимизмот на лидерите се прелеа и на веќе собраните десетици присутни. На политиката во Македонија им треба такви луѓе, образовани луѓе, проевропски ориентирани и мислам дека ова е еден почеток на промени. Овие гласови се една навистина многу јака порака и за него лично, дека он треба да се ангажира во политиката. Река не ја исклучува можноста да остане во политиката на барање на гласачите. Ако они мислат дека ја може да придонесам за побрзување на евроатлантскиот пат и секако кога ќе ги отвориме и чаптерите на ЕУ, тогаш ќе размислам, но денеска е многу рано, ние уште ги сумираме резултатите, така да во наредните денови ќе се знае дали Блерим Река влегува во политиката или не. Како што дојдоа, Села и Касами така и заминаа. Тивко и без многу интерес за камерите. Веќе е 22:40. Новинарите, како и Села и Касами, го напуштија штабот на професорот Блерим Река. Во просторите зад мене, тој со своите најблиски соработници ќе ги чека конечните резултати. Но какви и да бидат тие, наредните денови ќе го дадат одговорот. Дали професорот ќе остане во политиката и ако да, на кој начин?